Од денеска до петок во Македонија се одржува 30-тиот министерски самит на ОПСЕ, на кој ќе присуствуваат голем број делегации и над 1000 учесници, што представува еден од најголемите настани што некогаш е организиран во земјава. Се прават и последните подготовки на терен земјава да се прикаже во светло на добар доматин, но и да се прокламира како земја со демократски и организациони капацитети, земја која е способна да биде организатор на големи настани. Нова тема во вестите Линковски ја вклучуваме колешката Далиборка Демјанска. Далиборка, за денеска е планирана неформална вечера на лидерите, што предвидува агендата за денешниот ден. Точно така, Александар, од агендата во учесниците вечерва треба, како што каже и ти, ке имаат неформална вечера во 19 часот во хотелот Александар Палас. Предходно овде во салата Борис Трајковски се пуштаат само новинарите кои си ги подигаат своите агредитации за утрешните настани. Инаку и дел од делегациите веќе се пристигнати во Скопје. Попладнево се очекува да од Брисел да слета и државниот американски секретар Ентони Блинкен, кој ќе има средба околу 17 часот со министерот за надворешни работи Бујар Османи. Се очекува во Скопје да пристигне и министерот за надворешни работи на Русија Сергеј Лавров, но времето на неговото пристигнување се уште не е познато, ниту пак средбите што ќе ги има овде во Скопје. Пред малку портпаролката Марија Захарова напиша дека тој добил многу барања за билатерални средби и дека ќе има такви средби и меѓутоа неговиот распоред ќе биде подоцна објавен. Инаку, главните случувања овде ќе бидат во текот на утрешниот ден. Присуството на Сергеј Лавров, учество откажа уште вчера украинскиот министер за надворешни работи, исто така и министрите од Балтичките земји Естонија, Летонија и Литванија. Присуство потврди и шефот на европската дипломатија Жозе Борел, кој што пак попладнево ќе има средба со премиерот Ковачевски во владата. Ковачевски утре ќе го отвори состанокот на министрите, а подоцна ќе има обраќање и министерот за надворешни работи Бујар Османи. Жозе Борел во најавата за неговото присуство рече дека не би сакал да дозволи столчето на седиштето на ЕУ да остане празно на состанокот на ОПСЕ. Една од главните точки на утрешната работа овде ќе биде изборот на следниот председавач со ОПСЕ. Тоа е на подготвителниот состанок и постојаниот совет на амбасадори, 57 земји одлучија тоа да биде Малта. Предходно кандидат беше Естонија, меѓутоа Русија стави вето. Оттаму Малта се пријави таа да председава со ОПСЕ во текот на следната година. Председавачот со ова организација за 2025 година е веќе познат и тоа ќе биде Финска. На Советот ќе се носат одлуки за понатамошното функционирање на ова организација. Исто така и ќе се зборува и за буџетот, кој што во последните неколку години е блокиран токму поради ветото кое го става Русија. Работниот состанок се случува и во период кога се разгорува конфликтот меѓу Израел и Палестина, а војната во Украина се уште не се смирува. Така што се очекува на сите овие средби да се зборува и на овие теми. Инаку, во текот на декември истекува мандатот и на четворицата извршни лидери во организацијата, така што и тоа ќе биде тема на разговори. Пленарните сесии почнуваат утре, ќе се зборува за влијанието на климатските промени, врз човековата безбедност во областта на ОПСЕ и за влијанието на теренските операции на ОПСЕ во минатата година, а ќе биде подпишана и заедничка изјава за борба против корупцијата во југоисточна Европа. Александар, како што веќе кажав, главните случувања ќе бидат утре. Денеска се очекуваат средби, тие ќе бидат во текот на попладнето, така што за нив ќе информираме подоцна. Да, Далиборка, тоа е дел од агендата која што е планирана за престојниот совет на министрите на ОПСЕ. Само да напоменеме дека состанокот во Скопје, кој ќе стартува
Денеска, според најавите, се очекува да го следат повеќе од 200 акредитирани новинари и сниматели. Како неголеми делегации, се очекува да бидат руската, американската, но и на други поголеми европски држави. Од она што се знае, руската делегација би броела околу 80 луѓе, меѓу кои и 20 на руски новинари. Само да напоменеме дека денеска Руското Министерство за надворешни работи реагираше и дека на 6 од новинарите не им било дозволено да известуваат од настанот. Ти благодарам за извештајот во ова вклучување по вестите.